Партерно се уредуваат влезовите пред стамбените згради во населбата Осми ноември во Штип. Денеска се работеше на улицата ЈНА, а во наредниот период ќе се работи на улицата Боро Арсов. Со ваквите активности на терен кои се одвиваат во последните три години, се подобрува изгледот на оваа населба и начинот за живот на граѓаните. Активностите се по барање на жителите, а во склоп на програмата за работа на локалната самоуправа. Партерно ќе се уредуваат влезовите на неколку стамбени згради согласно програмата за уредување. Населбата Осми ноември веќе трета година се уредува етапно и веќе финализираат активностите кои што како локална самоуправа ги се одвиваат овде и ги превземаме. Освен улицата ЈНА и уредувањето на овие влезови, предвидено е исто така уредување на неколку влеза на улица Боро Арсов во населба Осми ноември, со тоа се практично заокружува целата населба со третирање на влезовите, тротоарите, парковните површини, паркинг просторите кои што се направија во изминативе три години. Навистина ме радува фактот што полека, но сигурно ги уредуваме и најзапоставените локации во нашиот град. Освен во населбата Осми ноември, денеска се асфалтираше улицата која води до Државниот архив, а на која претходно се работеше на подземната инфраструктура. Дополнително во наредниот период ќе се работи на уредување на пешачката и велосипедска патека покрај река Брегалница. Денес, освен оваа активност, ќе се работи исто така на улицата Сане Ѓоргиев, тоа е улицата која што води до Државниот архив. Ќе се асфалтира оваа улица на која што претходно се работеше на промена на подземната инфраструктура, така да активностите кои што се превземаат како локална самоуправа продолжуваат со засилена динамика во непосредна близина, еве овде во населбата Осми ноември, се парковно уредува долж целата велосипедско-пешачка патека покрај река Брегалница. Верувам и сум сигурен дека сите активности кои што ги предвидуваме ќе придонесат за урбанизирање на сите делови во нашиот град. Активности се одвиваат и во останатите населени места со забрзана динамика, со што се работи на подобрување на изгледот на градот.